Пред 3,5 години Штип беше прв град во земјава што доби парк на фармацијата, сместен во населба Дузлак на површина од 2 хектари. Паркот се направи со финансиска помош од општината и со активна работа и голем ентузијазам на сите жители од штипската населба Дузлак. На оваа паркова површина се засадени над 150 садници на дрва, поставена урбана опрема и има мултифункционално игралиште. Овој парк го изградија самите граѓани во населбата Дузлак со нивниот ентузијазам, благодарение на градоначалникот на општина Штип, благодарение на вработените во јавното претпријатие. За кратко време се направи паркот на фармацијата. Сите знаеме дека ова беше ливада, дека претходно овде имаше разни свињарници, дека претходно овде имаше разни работи кои што не доликуваа за самиот населба во Дузлак. Граѓаните на Дузлак заслужуваат да имат добри паркови површини. Еве тоа е еден пример само како ова паркова површина сега што има. Освен во населба Дузлак, каде е сместена втората по големина паркова површина, локалната самоуправа и јавното предпријатие ИСР имаа направено голем број на помали паркови и зелени површини во повеќе штипски населби. Наскоро ќе започне уредување на вакви површини и во останатите урбани заедници каде досега не се направени.